Специјална емисија, Никола Тарот. Гледамо све што не можете да видите куде вас дома, куде комшие, а евентуално и куде комшику. Ваша судбина зависи од наши карте. Сви заинтересирани можете да се јавите на 070 188 881. Да видите све што други нема да може да види. И толку рано. Ајде, у програму сте, ало! Ало, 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 дали се слушамо, господине Никола? Ало! Ало, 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 ало. Ќе ве замолам ако може да го намалите телевизор. Ја не може да го намалу, едва сам га платија, 108 инча е огромен, не може да го намалу. Ја, ало, дали се слушамо? Ало, господине, у програму сте. Повелете што муки имате. Ја не се јављам за у програму да сам, ја се јављам, имам си муку. Какву муку имате? Е, па како да ти кажам, бре, нели, ја имам жену, жену имам, жену. Па 90% луѓе имав жену, каква е ваша? Е, па да ти кажам, право, добра е, не е лоша, готви дома, чисти по ќуќу. Ја, у ствари, не се јави за жену. Е, па? Ја се јави за оној шваѓерку моју. Нешто задњо време како да сака да ми мрда. Дај преметни тија карти, види докуде е, што е работа. Ало, чуемо ли се? Чуемо се. А, што ви преметља? У кој смисол? Мора, не, за да може таро да ви биде како што треба, ќе мора да га кажете конкретен проблем. Не ве сака, не иде до тебе, иде с другога. Не, не, иде до мене, ама иде и до други места, така ја приметив у задњо време. Ете, прошли пут, на пример, кад беше, кад дојде дома, гледам, гаќи не се у тија што му ги ја поклони. Жена не беше туја, она отиде куде мајкову тамо, требала ајвар да меша, зимница треба да се прави, нели, ќе дојде брзо септември. И ја, да ти кажу, и сакам да ми кажеш дали се тој њојни гаќе, тија, мислам, ја што сам ги купи или оној шваљер што му ги купи? Господине, ајде да скратимо. Сакате да кажете дали ве вара? Па сак вара, не играмо фудбал па да ме вара. Боже, па си ти си ми некој тарот. Дали иде куде другога, при другога дали спие? Ја овдека што виду, она не се ни симнуе. Ајде бе. Ајде бе. А, така е. Ја. Гледа, ало! Ало! Од кој година му е на мога телефон? Ало, не се симнуе, варате, господине. Прекинете го од режија линија, пошто не може. Ова ништо не разбира, не. Ајде, идемо нов гледач, пошто претходно га вараше, од толку варање, он нема да знае ни фудбал како се гледа после тој, али видите, судбина на свите е таква, некога га вара, некога не га вара, имаш и полошо да не те вара, ама и да не ти готви. Идемо да видиме дали следеќи, опа, ѕвони телефон. Ало! Еј, здраво, Никола Тарот. Ја, да ти кажам право, остај ги овие што те пљукам и што те ркам, појма немав. Ја се јави да се пофалам. Значи, многу си ми помогна у живот. А што сам ви помогна? Да, па, нели, претходну сезону ви случајно? Не, претходну сезону. Па, те има до 5-6 месеца, гледам и на карте и за здравје ја беше. Имаше си муку со бубрези си имаше муку ја. И ај види како е сега да ти, па ја да ти кажу како е. Како се ми бубрези? Ама ви сте имале проблем со еден бубрег. Да, пошто тој друг благодарение на тебе ми го извадила. Ај, чао! Види, будала. Режија, ќе ве молу, исечите га гостина, расекле га, зимале му бубрег, да не ни га зима и она нас време. Ќе идемо на треќога, ајде, тарот никад не лаже. Здраво, господине, здраво, здраво. Дали се слушамо ми? Ало, у програму сте, повелете, кој се јавља? Абе, имам си едну главо, не е битно кој се јавља, анонимно ако може, имам си едну главоболју, дали од алкохол, дали од тој што пију или што не пију, ама нешто ме снева у чело, што да ти кажу? Па нешто да ми поприпомогнеш малку. Дали сте метереопат? Појма немам што е тој, ама валја сам што, пошто у тебе су карте, ти кажуеш. Карте никад не лажев, сега ќе видимо, дајте ми само секунду, 9, 10, 2. Ау, господине, овдека е многу лоша фреквенција. Дали фрижидер ви е уклучен у струју? Уклучен е, ама нека цијеличка, кад отвориш се свети, а кад затвориш не свети, валјда такој треба, не знам. Еве га, џокер дојде. Ај, молим ве, до фрижидер ли сте? Да, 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 туј сам до фрижидер. Отворите га фрижидер. Чекај, еве, сега отварам. Чекај, сега горен или долен дел? Прво горе. Ајде, еве, горе отворен. Пошто ве глава боли. А, овдека виду лоша фреквенција, на шеску ви е уклучен. Да, на колку треба да е? Па да биде избалансирано, ќе ставите на четворку. Ајде сега. Чекај, чекај, застани малце, чекај. Е, сега на четворку, добро е. Викајте по мене со отворен фрижидер. Да ми пројде глава, мјау, мјау, мјау. Да ми пројде глава, мјау, мјау, мјау. Тој ќе га повторувате седам пут по ред. Ако може и да трчите околу фрижидер, добро би било. Док се Тарот отвара, побрзо. Да ми пројде глава, мјау, мјау, мјау. Да ми пројде глава, мјау, мјау, мјау. Мјау, мјау, мјау. Е. Абе. Што ми ја учиш како мачка, бе? У живот смо, бе. Па јас сум, бе, јас сум у живот. Кад бе ти бидна врач, види га, пасмарица си бидна е. Или ти кажал некој пут, бе, на курс беше, абе, све погаѓа, бе. Не, бе. Абе, све погаѓа. Еј, нешто не ми е, последни две недели не су ми сви говеда на број. Па не се. Дај види што ќе со, што да гледам, гледа дека само некој караконџуле, вештерке, џокери, џандари и краљеви. Па гледаш и дека погаѓа, бе. Имаш ли проблем глава дека те боли? Абе, брат, глава ме боли, две си ви по едно, глава ме боли, што не сум пијал, знаеш колку време. И вчера, денеска и утре, три дена веќе како не сум пијал. А ти од каде е кеш? А, клап. Изгаси го линија, ќе ти троши пари. Да. Ајде, драги гледачи, линијата се гасне. Да те одјаваме. Не, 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 драги гледачи, да видите дека Тарот е реалност, имаме гостин во живо. Здраво, драги гледачи, јас сум гостинот во живо. Не, види, селјак, ово е камера, снима сама по себе. А, ја мислев дека таму има некој што снима, ај, и тако е, брат, си. Ајде, шево. Ајде да видиш што ќе погодиш. И на твој рачун. Прсти ти едно, ајде да се отвори чакре. Жц, да гледаш нагоре, ајде. Што муку имаш, срце мое? Ја немам што немам муку, него кажи ми дали Ѓоре ќе ми ги врати паре, пошто треба да ставам летни гуме, планираше, нели, на одмор да отиду и ништо не направи со тебе. Гледаш и купче како се нагомилуе, дужи ти пуно паре, са ќе види. Па, ми дужи на мене 10 години, него кад ќе ги врати, ќе отиду ли ја на одмор? Колку години? 10. Па гледаш и дека Тарот е тачан. Ла, Тарот е тачан, ама ја не сум тачан, зашто га трпу до сак. Види дали ќе ги врати. Ако не да зимам некој кредит, мајку му стара, на одмор мора да се отиде. Ајде да видам. Сигурно и со 4% камата. Абе, сега види га он, па ти стварно многу си се уиграј ово, еј. Па се. Ај, отвори да видам баш дали ќе ми одобри кредит. Не, бе, за кредит. За кредит Тарот не се троши, бе. Не. Дај, бе, ќе видиме од љубав, жена. Ајде, љубав да видам, ајде, љубав да видам. Ајде, у кој го мене мајка ми не ме сака, па љубав. Здравје, како ти е, бе? Здравје, жена ми га зема. Да не справиме муабет за здравје. Драги гледачи, сега ќе биде во живо. За љубав, ајде, за сега се. Жена си е за жена, да не мешамо некои работи. Ухни три пати. Сечи. Што ти сечу, мижав сам се сеќа. Не ми го покажуј. Четворка. Па 4% е, затоа ти викам, не ми го покажуј, нервирам се. Или четврти пут. Море, мајко моја. Леле, леле. Само некои краљеви, седмици, деветки, све тоа е у срце. Седмица не су добри. Овој поп се викаше, не ми се свиѓа што попови ми се јавља во карта одека, брат. Имаш лош редослед. Како бе? Таман седам, осам, девет, ама поп ти го ебе работа. Дали само работа ми го ебе поп или нешто друго? Да не се меша таму у врското и? Има и добра работа, појави се џокер. А, значи јас сум џокер у целова ситуација. Не си ти џокер, можеш фајер да е. Ај, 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 полицаец, леле. Тој сум валјда ја. Или тај четворка, треќа особа? Не ти се пише арно. Куку мајко. Па деветка, деветка врз. Трудно да не остане девети месец. Леле, тест забрави да куп. Гледај, се ќе се врати. Со ќе видиме ми за тест. Хе, тројка за среќу. Па овој стварно ќе го заебе работа. Па деветка. Ајде, ќе си чува па.